Граѓаните да бидат спокојни, енергетска криза нема да има. Владата утре се очекува да ги активира стоковите резерви, каде се чуваат доволни количини на јаглени мазут за снабдување во следните 47 дена, уверува министерката за енергетика Божиновска. Блокадата на грчките земјоделци, која трае речиси 1 месец, ја отежна набавката на потребните енергенси за производство на електрична енергија. Затоа државната ЕСМ со писмо до владата бара да се прогласи кризна состојба. Нема да има никаква криза, за граѓаните тоа нема да значи ништо, бидејќи државата има резерви на мазут. Тоа значи дека ако знаете дека има протести со грците, значи има веќе повеќе од 50 дена неможност да се добави мазут, тоа значи дека државните резерви ќе ги снабдат ЕСМ со мазут. Грчките земјоделци најавија дека ќе ги прекинат блокадите за време на божичните и новогодишни празници. Граничните премини и патишта ќе бидат отворени за сообраќај од денеска до недела 28 декември, како и 30 декември до 4 јануари. Потоа повторно се враќаат на граничните премини, се до исполнување на нивните барања. За помала енергетска зависност и сигурност во снабдувањето ќе придонесе изградбата на интерконекторот со Грција, кој треба да биде готов до 2027 година, како и кон Србија, кој би се пуштил во потреба во 2028. Вкупните планирани инвестиции во енергетски проекти на Министерството изнесуваат 1,353 милиони евра. Што значи дека Македонија ќе биде сериозна, односно ќе се транзитира Грција, Македонија, Србија газ. Божиновска информира дека по над 10 години мирување, нафтоводот Скопје Солун повторно ќе се стави во функција. Ценовникот е веќе усвоен. Грчката компанија Хеленик ќе плаќа 20 евра од тон, од кои 4 евра ќе одат кај државата, како сопственик на 20% од нафтоводот. Наташа Мерсовска, Сител телевизија.